Tači, tači, da, da, da. Кои се провокативни, кои се непровокативни зборови. Еден хит вака беше доста под заборавен вечерва, па јас затоа малку ќе го испровоцирам овој хит, а гледам Круме Спасовски од ТВ екранот вака ми мафта и вели чудно женче беше верч. Ајде, маестро, да видиме. Што те прашам, ке ми речеш? Мојата жена вака така и со друг се подфака. Мојата жена вака така и со друг се подфака. Опа! Трудна жена беше вера, на доктор ја носе вчера. Доктор вели, така е, со ваква жена мака е. Трудна жена беше вера, на доктор ја носе вчера. Доктор вели, така е, со вакви жени мака е. Опа! Сега носи златен ланец и го купил прилепчанец. Кој ме сретне, секој вика, леле, жена, мерак лика. Кој ме сретне, секој вика, жена ти е мерак лика. Опа! Ај, чуден маш беше Димче, се направил како свинче, му го видов гревот, волкав ево мевот. А чудна жена беше Лена, два е смажи та смена, секој вели така е, со оваков маш и жена мака е. О, thank you very much, што велат нашите македонци во прекоокеанските земји. Епа, кога е така, кога го положив испитот, еве, уште едно положување. Ми мафта ја таму гледам преку ТВ екранот и нашиот највесел Јонче Христоски. Добро вечер или добро утро на сите. Нека ви е срекна новата година со песната Ако умрам ил загинам. Ајде! Ил загинам, немој да ме жалите, а да пите се друго вино, скажете ги чашите. Опа! Верни другари, песна запейте. Пейте, спомнете. Ей, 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 верни другари, песта запейте. Пейте, спомнете. Чукани мисли за жената. Мажот се смета за центар на бракот, затоа жената го обележува со нула.